Над 600 дивоградби се на листата на извршување, односно уривање во општина Куманово, информираше градоначалникот Максим Димитриевски. Одговарајќи на новинарско прашање, Димитриевски кажа дека поради економска неисплатливост за извршување на истите, како председател на ЗНАМ веќе разговарал со коалициските партнери во владата за изнаоѓање можно решение преку донесување на нов закон за легализација. Кои објекти би биле опфатени со новиот закон, повеќе од изјавата во продолжение. Законот за легализација донесен 2011 година. Во 3 наврати назад се продолжувани роковите за завршување на таа постапка. Значи, точно 26.256 барања се поднесени во општина Куманово, од кои 5.836 се уште не се решени, а пак од кои 4.308 барања се некомплетни. Истата ќе продолжи согласно последната измена на законот. Таа не се однесува за поднесување на нови барања за легализација, туку првенствено се однесува да бидат завршени сите овие постапки кои што се веќе отпочнати. Сакам да нагласам дека не само во општина Куманово, во голем број на други општини има голем број на диво изградени објекти кои што се изградени по датумот на донесување на законот за легализација, кои што не се опфатени со овој закон и се ставени во спорни објекти. Ние на листа на извршување имаме над 600 објекти на територија на општина Куманово и не постои економска логика за извршување на истите. Јас како председател на ЗНАМ веќе разговарав и со премиерот и со останатите коалициски партнери, работиме на едно заедничко решение, се со цел да се изнајде начин како најголем дел од оние објекти кои што се изградени на приватни земјишта, а не го загрозуваат јавниот интерес, да бидат опфатени, можеби во иднина со еден нов закон за легализација, со кој што ќе се даде можност истите да се легализираат, но не да бидат во привилегирана состојба, туку ако веќе ја злоупотребиле довербата, еднаш да го платат најмалку полниот износ на комуналните давачки кон општините и кон државата. Дали ќе успееме во тоа, не знам, ќе зависи од парламентарното мнозинство. Јас би сакал еден таков закон да се донесе со апсолутен консензус, но со кој што закон ќе се стави крај на дивоградбите во државата, ќе се дојде до една сателитска конечна снимка, истата ќе влезе како акт во законот и истата ќе биде третирана се со цел да се злоупотребува дивоградбата и доаѓање преку законот за легализација до имотен лист. Значи, нашата цел и мојата цел и како градоначалник и како лидер на еден политички субјект е дојден сум да градам, не да уривам, но секој еден поединец кој што задеда во државниот и јавниот интерес, секој дека ќе биде гурнат. Секторот за внатрешни работи Куманово информира дека вчера вечер пред полноќ било пријавено дека на улицата Тоде Думба се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко возило Volkswagen со кумановски регистарски ознаки управувано од 28 годишна жена и патничко возило Volkswagen Golf со кумановски регистарски ознаки управувано од 29 годишна кумановка, а при тоа биле удрени и 3 паркирани патнички возила. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобила жената со Volkswagen, а со телесни повреди се здобила жената со Голфот, констатирани во општата болница Куманово, информираше секторот за внатрешни работи Куманово. Извршен е увид од увидна екипа од СВР Куманово. Екипа на територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатото деноноќие интервенирала на опожарена сува трева во кумановското село Рашац, а пак во населбата Перочичо кај местото викано Репетитори било пожарен отпад. Пожарникарите од општина Старо Нагоричане во текот на вчерашниот ден гаснеле сува трева на 2 локации во селото Младо Нагоричане, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Јавното претпријатие Куманово Газ продолжува со проширување на дистрибутивната гасоводна мрежа во Куманово. Годинава се планира приклучување на мрежата на уште 2 основни училишта, една градинка и здравствениот дом. Следно што ќе се случува во оваа 2026 година, преку проектот што го работиме во последниве 2 години, ова е 3-та година, ќе имаме 4 нови приклучоци кои ќе ги финансираат тие. Тоа се основното училиште Вукареđić, основното училиште
на Инфрашери, Градинка Славејче и Здравствен дом Куманово. Тие се проекти кои ќе ги реализираме во текот на ова година преку УНОПС. Веќе се работи на проектна документација, почната изведбата во внатрешниот дел на спортската сала и таа во текот на ова 26-та година треба да биде наш потрошувач. Цената се стабилизираше, меѓутоа и ден денеска е поскапо од она што ние како држава и како град и како јавно предпријатие сме навикнати да ја плаќаме во минатото од некои 25 до 30 денари, што е и реална цена за природниот газ. После војната во Украина имаше екстреми каде што цената одеше до 135 денари, рекордни за месец септември 2022 година. После тоа имаше некое стабилизирање од некои 55 до 65 денари во последните 2 години се движеше цената, што е поисплатлива за разлика од нафтените деривати. Меѓутоа сега со најновите случувања на Блискиот Исток ги пратиме берзите. Има покачување од некои 40-50% на цената на гасот, меѓутоа се уште тоа не е ништо официјално, се уште е многу рано да се калкулира со цени, бидејќи цените се формираат на месечно ниво. Имавме неколку разговори со нашите снабдувачи Балкангаснет, кои ни ветуваат дека ќе имаме стабилна цена, која би требало да се движи во овој распон на цените што се во претходните месеци, меѓутоа станува уште некој ден да видиме како ќе се случуваат цените на берзите. Битно има количини доволно за до крајот на грејната сезона. Екипа на итната медицинска помош Куманово во саботата пријавила дека на местото викано Света Петка, општина Старо Нагоричане, во амбулантното возило од Крива Паланка починала 78 годишна пациентка при пренос кон Општа болница Куманово, информираат од Министерството за внатрешни работи. Според МВР, лекар констатирал смрт, а по насоки на јавен обвинител телото на починатата е предадено на обдукција. Ива Додевска, волонтер во општинската организација на Црвен крст Куманово, освои второ место на ораторската вечер на тема Револуцијата на една хероина, организирана од Клубот на млади при Црвен крст Битола. На настанот учество зедоа 10 ученици од Црвен крст Битола, како и тројца представници од Црвен крст Куманово, Ива Додевска, Ален Милковски и Теодора Николовска, кои преку своите говори ја истакнаа силата, храброста и влијанието на жената во општеството, објави Црвен крст Куманово. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука со која се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 14,27% во однос на одлуката од 2 март годинава. Малопродажните цени на бензините Евро Супер БС 95 и 98 се зголемуваат за 5 денари за литар. Цената на Евро дизелот се зголемува за 14,5 денари за литар. Екстра лесното масло за домакинство за 12,5 денари за литар, а малопродажната цена на мазутот се зголемува за 7,044 денари за килограм и сега ќе изнесува 42,58 денари за килограм. Од ноќеска на полноќ максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат: Евро Супер БС 95 79,5 денари за литар, Евро Супер БС 98 81,5 денари за литар, дизел горивото Евро Дизел 85,5 денари за литар, маслото за горење екстра лесно 82,5 денари за литар. Царинските службеници на меѓународниот аеродром Скопје при контрола на патник странски државјанин кој патувал кон Лондон изминатиот викенд откриле 150.000 британски фунти кои не биле пријавени согласно законските обврски, соопшти Царинската управа. Согласно законот за девизно работење, на патникот му биле вратени девизи во противвредност од 10.000 евра, додека преостанатите британски фунти се привремено задржани. Против него е поднесена соодветна прекршочна пријава, соопшти Царинската управа.